Манифестацијата Кочани град на културата 2012 од ден на ден ја остварува својата предвидена програма. Вчерашниот ден помина во знакот на манифестацијата Книжарница под отворено небо, организирана по повод завршувањето на учебната година и наменета за децата од училишна возраст. Значи, овде ќе земат учество децата од Детското драмско студио, кои што ќе делат флаери и бесплатни сликовници и бојци и боенки за дечињата, за најмладите посетители. Потоа ќе настапи литературниот клуб Копнеж, кој што е при библиотеката Искра, ќе читаат дечињата свои творби, ќе настапат и дечиња, победници и учесници од музичкиот бран фестивал, од музичкиот фестивал Музички бранови. И секако ќе имаме и средношколци кои што ќе настапат со гитари. Манифестацијата беше посетена од голем број наши сограѓани од најразлични возрасти. Оценка е дека таа ги оправда очекувањата.